и добродојдовте назад во Teen Mean со Ана. Се надевам дека денот ви е веќе убаво почнат, но денеска јас со моите тројца колеги, слободно можам да кажам, и воедно другари, ќе се обидеме да внесеме младост во вашите домови, затоа што верувам дека тоа и ви не достигаше цела недела, од вторник до вторник, нели? Денеска со нас е Божидар Николовски, дечкото кој веќе беше кај мене во емисија еднаш да промовира својата прва песна, но сега сме тука за да го промовираме неговиот втор сингл со наслов Свој. И многу интересен факт е тоа што во самиот спот за песната, главни улоги, слободно така можам да кажам, земавме јас и овие две прекрасни млади дами што се назва студио. Ке посакам добри да принца на Божидар, главниот актер во спотот, како си? Добро ден, чекай да си ги представам и гостите, значи ајд. Симона и Дона не. Овде е Симона, овде е Дона. Близначки се, меѓу тоа се надам дека ќе успам да ги поврат. Добро те најдов, супер сме. Чувствуваме многу позитивна енергија и навистина ми е мило што повторно се собравме истата екипа. Да, ни дојде ти од Битола, така? Така е. Така што баш ми е драго што веќе втор пат си во нашата емисија, меѓутоа и вие две бевте кај мене. Да, уште на почетокот. Моите ве први гости бевте, дефинитивно. Да, да, да. Тоа беше супер помен. Да, супер искуство беше и со вас и со тебе, меѓутоа вака да сме заедно повторно е навистина уште по-добро и по-интересно. Ај вака, да почнеме од почеток. Првото прашање оди до тебе секако. Што ќе ни кажеш преце за песната Свој? Прво, кога се зборува за песната Свој, јас морам да кажам дека главниот кривец за настанувањето на песната Свој сум јас. Првичната идеја да се направи песна која што ќе биде автобиографска и каде публиката ќе може малку подобро да се запознае со Божидар Николовски беше моја. Не поради тоа што првата песна беше фестивалска, па може би не толку допрев до публиката, или може би допрев, тоа публиката ќе одлучи, но оваа песна, навистина сум отпеан јас, онака како што јас размислувам, како гледам на животот, на мојата музичка кариера, и во токму во таа песна даваме и мотивација, и утеха, и решение, апсолутно за сите размислување на луѓето кои што започнуваат со своја кариера. Да, ова беше навистина многу убаво казано, скуцкано. Е, сега приказнате како се споивме. Кој ќе почне? Ајде. И вака, многу чудно беше се во ова, дури не беше очекувано дека ова четворка ќе биде заедно. Почнавме така што добивме предлог за снимање на спотот од Ана. Од мене? Да. Зашто ние се знаеме? Да, ние се знаеме веќе подолго време, но еве чест ми е и дека се запознавме и со него и мислам дека имаме огромна среќа за тоа. Се согласувам. И јас исто само ти можам да потврдам. Меѓутоа, Симона, мораш да го кажеш делот со поштата. Тоа е најинтересниот и најзабавниот дел. Да, моментално добив повик во поштата додека испрекав писмо. Ми звони Ана на сред недела и се прашувам зошто баш денес. И ми звони и во ист момент ми зборува Дона и ја слушам Ана и ми вика да снимаш спот со Божидар. И јас чекај Божидар, а да ми текна затоа што те пратев на Инстаграм. Што прават социјалните мрежи, нели? Да, и јас зашто одма ништо, ни песна не знам, ни што, како, спотот прифаќам, не знам. И Дона дали ќе се согласи, кажам на Дона и Дона веднаш прифати уште одма. И звонам на Ана, викам Ана идеме, Ана толку радосна и буквално кога не почнува. Супер. Како брзо прифати ми вика, викам доаѓаме. И вечерта само што стигнувам дома ми вика, ми пишува Божидар, е утре е спотот да снимаме. И ние со шок што ќе носиме. Во 12 предгатац. Тоа не го очекувавте, верувам, кога ви кажам. Не ме свати во поштата, не ми да ќе беше. Не ме свати дека за утрешниот ден веќе стане овој збор. Јас бих многу брз, морам да признам. Да, се беше некако спотано, ама убаво излезе. Да, се тоа така што е договорено, излегува најдобро што може. Како што може да се запримети по спот. Да, ќе го видиме на крајот интервјуто. Меѓутоа, сакам да ме прашам, како си поминавте за време на снимањето нешто? Се ово прашање можам јас да го одговорам, тоа е малку, не знам, смешно, прво да се случува да... Може јас да одговорам. Снимањето на спотот, морам да признам дека одеше најбрзо што може. Ова беше, можам да речам дека спот што е најбрзо снимен, бидејќи навистина од прва се конектиравме сите заедно, се сватифме како размислуваме и навистина сме сите тука негде слични и можеби поради тоа со дури можам да кажам дека и со погледи се разбираме. Навистина снимањето одеше многу брзо и ми е мило и се надевам дека ќе продолжиме да соработуваме за идни спотови. Исто и јас, исто верувам и близначки ве Симона и Дона.
Кажете ми, дали ќе разкажеме некоја анекдота на гледачите, нешто зад камерите што што се случи? Јас мислам дека морам. Има многу, да. Многу, да, и многу возбудливи моменти. Пред се прекрасно се поминавме на промоцијата, која се одржа на 6-ти. Овој месец, да, во Битола. Искрено преорганизирано беше, ми се допадна цел тој амбиент, атмосферата. И се надевам дека ќе постигнам многу поголеми успеси од овој. И така, инако еден многу интересен случај. Да. Одиме во Битола и му викаме на Божидар. Ние три. Да, дојди да не пречекаш на автобуската. Таму имало две автобуски. Да, ми мораш ова да го кажеш, јас забирам кривецу. Да, кажи го, кажи го. Не, си ова добро? Не, не, седи, седи, уживе, седи. Не бе ми известени дека во Битола има две автобуски. И добро, ние се стигнавме на селската автобуска, таму ништо не познавахме. Му звониме на Божидар, викаме, ало, ние кај сме, тебе те нема тука, требаше веќе да биде. И добро, и овој вика за една минута, ајде тука, ќе сум пројдал веќе десетина минута, али на крај. На крај се сретнавме и мислам од тој момент веќе натака беше све организирано и секоја ти чест. И станавме екипа из джипа, ген-ген. Кажете, т.е. ти, ова прашање ауди до тебе, зашто ние не се занимаваме баш со музика, со оглед на тоа што си млад, успешен пејач, така можам нели да слободно да кажам, имаш веќе две авторски песни, кажи ми дали се гледаш себе си на Евровизија? Дали тоа е еден од врвовите што сакаш да ги постигнеш? Така е. Прво морам да кажам дека навистина се радувам за ова прашање, бидејќи мислам дека имам малку поразлично мислење и став околу Евровизијата од сите пејачи во нашата држава, па можеби пошироко. А јас во едно интервју претходно имам изјавено дека Евровизијата не е баш моја шолја чај. И сега кога ќе го кажам тоа на многу луѓе му звучи чудно, бидејќи зошто? Млад пејач, зошто не кеше на Евровизија, така на тому не велам дека не кем, но мислам дека имаме многу поприоритетни работи од Евровизијата, бидејќи навистина, барем во нашата земја Евровизијата фрламе толку премногу пари, на Евровизијата не добиваме никаков успех за возврат. И се додека толку огромни суми на пари одат за Евровизија, болните дечи ги лечиме со SMS, нешто не оди како што треба и мислам дека треба да се промени сето тоа, бидејќи барем во нашата земја има многу поприоритетни работи од Евровизијата. И морам да се надоврзам со тоа да ја поддржам Тамара, нашата ова годинешна представничка на Евровизијата. Мислам дека е вистински избор, бидејќи сите сме свесни кои вокални способности ги има Тамара. Да. Мислам дека, тоест не мислам, сигурен сум дека ќе го даде максимумот од себе и дека навистина ќе не представи во најдобро свет. Исто и ние, да. Го кажа твоето размислување, драго, нешто ни ли слушнахме нешто поразлично. Ти благодарам за прашањето. Ајде се вратиме на самата песна. Во еден дел велиш, како беше? Што и да велат, мене не ме допира, така? Точно. Само горе гледам, ништо не ме сопира. Така е. Дали ова е автобиографски? Дали самата песна е автобиографска? Се пронаоѓаш ли во истото? Па целата песна е автобиографска, токму како што кажав, моја беше идејата и морам да признам дека вмешав прсти во пишувањето на текстот. Го пишавме заедно со композиторот Мими Марковски, кој што во ова прилика го поздравуваме сите заедно. Токму така. Така реков, така мислам и таа порака сакам да испратам до сите луѓе кои што почнуваат со своја кариера без разлика во која сфера, да. Тоа дали е музиката или како и да е, бидејќи тие се некои оние стандардни размислувања кои што нас сите не мачат. И мислам дека тоа треба да ни биде некоја водилка низ животот, навистина да не се замараме кој што рекол, туку да се гледаме нашата работа и да бидеме успешни во тоа, бидејќи кој што вложува труд во нешто, се надевам дека резултатите се тука. Песната делува како доза мотивација, буквално. Дали се согласувате вие две со мене? Секако, дефинитивно. Се разбира, затоа што како сите млади таленти, така и исто со Божидар, сите што почнуваме нешто ново како мотивација ние, како да не турка напред да одиме, како да не се откажеме од ништо, затоа што баш го долови тој случај, ни покажа дека можеме да успееме, секој што има за црта некоја црта во својот живот за да оди понатака. И дефинитивно предобро, затоа што секој од нас може да се како пред се да се пронајде во твојата песна. Тоа ми е многу мило, бидејќи тоа беше едната од главните причини за настанувањето на свој
младите луѓе да се пронајдат во неа, но и да најдат мотивација за понатаму. Сметам дека кога би те прашале на кого му е посветена песнава, ќе кажеш на секој млад човек што сака да гради кариера. Абсолютно. Не би тоа која свира, како што сами не на млад човек, на било кој човек кој што започнува со своја кариера. Да не ставаме возрастни граници, нели? Имаш права. Понатаму многу ми е интересно тоа што веќе кажав, мојата прва емисија беше со вас две, а исто така и со тебе имав емисија. Дали така помисливте дека вака ќе се споиме? Да кажам, дали некоја што рековте, е, ужас ќе бидам во спот на овоја? Нешто како некои такви хинтови дали сте правевте во глава? Искрено, ова не можев да го замислам, ни на крај памет не би ми текнало дека ќе снимам спот баш на негова песна. И мило ми е што вака испадна, а пред се и супер екипа сме и абсолютно мислам дека ќе продолжиме уште многу да се дружиме. Да, исто јас. Мислење. Да. Кажавме за промоцијата дека беше навистина прекрасна. Да. Многу ни беше интересно, забавно. Дури сакавме да останеме уште повеќе, ама не можевме, имавме тестови, писмени и такви некои работи поврзани со школа, меѓутоа Буждер, те чекаме ние во Скопје, ти верувам дека не чекаш во Битола, зашто така, веќе неколку пати ни кажа тоа. Точно, согласувам, јас сум често во Скопје, па ве чекувам често и во Битола, види. Инаку, се ова прашање, не знам, не го знаете, Дони и Симона, за тие што може би не знаат, се девојки од модата, се имаат занимавано со моделинг, и дефинитивно покрај тоа и со уметност, затоа што цртате, дизајнирате, затоа и ми бевте вклучен во емисија. Глумите, нема крај реченицава. Буквално јас многу зборам и вие имате многу активности на вистина. Да. И тоа после Божи да разборам. Тоа значи дека сте уметнички души, така? Да, па и да креативните се собравме тука. Ех, значи најкреативна четворка што можеше да биде утренска на Тилма, дефинитивно е ова. И гледате како чест имам јас. Кој чупиња ги имам во спорт. Јас мислам дека голема улога игра во тоа што голема улога за тоа нели да спотот еве прегледите одат навистина во добра насока, во нагорна линија. Јас мислам дека покрај првата песна ова е моја втора авторска песна оди најдобро до сега. Благодарение на вас, разбира. Секако да, благодарение на вас. Покрај мене и вас. Да. Никаде за крај за ова интервју би сакала да пред да ја слушнеме песната како што кажав, да ми кажеш што би им порачал ти на младите и вие да се надоврзате доколку нешто сакате да кажете. Се разбира. Да. Ние сите тука се зборуваме. И воедно што следно треба да очекуваме од тебе? А па што би му препорачал? Искрено не би да кажувам сега никои долги реченици, едноставно ќе речам да послушаат песната и секој еден збор кажан во песната, тоа им го препорачувам. Видејќи се си кажува, а она кое што може да го очекувате следно од мене, тоа е се разбира нов сингл, односно летен некоја. Па можам да речам сега некој урбан звук би требало да следи, барем како што одат моите планови и подготовките за наредна песна, некој урбан сингл, па понатаму зошто да не стремиме кон албум. Може да ние пак ќе соработуваме? Ова како не мета, не слуша никој, ама ти те не гледа, да, реално. Значи, веќе ни одговори нели на прашањата, нешто вие да се надополните? Па нема што да кажеме, Божедар си го каже своето. Кажа што мислевме, буквално. Да. Сите тука го поддржуваме него. Јас кажав како се конектиравме сите. Да, да, јас. Дефинитивно. Дефинитивно, се е дефинитивно во нашава денешна емисија. А јас ќе ви посакам на сите многу успеси. Во едно, нели, навистина се надавам нивна соработка, затоа што сме златна четворка, слободно можам така да кажам. И само да јас одјавам емисијава, па кидаме ние на кафенце. Исто така би сакала да им се заблагодарам и на Тели Уил, што денес повторно се со мене. Не заборавајте дека во нивниот бутик на првиот, тоест на вториот пар панталони добивате 50% попуст. И да ги поздравам моите Диоптра Оптик. Тука ми се од силата, цело време ги носам, само за снимање ги вадам, затоа што не ми се гледа шминката нозите. Тоа не е ни битно. Уна Оптик, како што кажа, квалитетни и трендовски очила. Тоа би било тоа, сега ќе оставам да уживате, заедно да уживаме поточно во песната Свој, да го видите спотот, се надевам дека ќе ви се допадне, ја има и на YouTube. И тоа е тоа, едноставно, уживате во денот, уживате во живота. Ца-ца! Што и да велат, мене не ме допира, само горе гледа, ништо не ме сопира, каде и да одам, секогаш ќе бидам свој, за другите ќе бидам.
Drugi te kje bi da ne